Сега веќе не е само Стефан Кирков. Стефан Кирков и неговите пријатели ќе биде неговата дружина. Некако така ќе си ја насловиме оваа некоја втора едиција во Телма 5. Ти благодарам пред се што секојдневно не дружиш со ова преубаво твое гето и ова твоја голема дружина. Во случајот и драго ми е што и Златко Тасевски денеска ни во студиото. Сречко, рековме се, уште нема име, меѓутоа Сречко му го дадовме. И те се кралицата денеска, госпоѓата во студиото, таа единствена ќе ни прави друго. Па, баче секојаш ми е чест и задоволство да бидам во Телма 5. Пред се затоа што до мене не ли стигат оние позитивни критики кои велат, Стефан, ајде, треба емисија. Емисија. Треба да видиме ваква убавина. За домашни милениуми затоа што нема. Нема. И јас се надам дека во иднак ќе се искреира нешто многу повеќе од ова. Да, може така да чест ми е секогаш да ви ги презентираме моите пријатели, со кои се гордам искрено, затоа што се едни од ретките кои ги чуваат и ги негуваат онака расите кои што треба. Дисциплина, педантност, како што треба. Професионално, значи, ја презентираат македонската кинологија во Македонија и надвор од нашите граници. Во случајов на гости ви донесов професионален гледувач за расата Кокер Шпанија. Маестро Златко Тасевски. Златко ќе ви каже повеќе околу расата, ќе ви каже повеќе околу неговите успеси околу расата и се така да чест ми задоволство стално да презентираме нешто ново и да ги подсетиме сите гледачи дека во Македонија постојат многу и примероци на кучиња. Како не? И да не се изгуби квалитетот. И да апелираме дека животот со милениуми се каде поубав. Хармонија во движење, секогаш велам. Златко, благодарам на учеството во денешната Телма 5 што одвои од твоето време. Сега веќе дознав и веќе се избрифиравме зад камерите дека ќе ги добијам инструкциите, се надам за мојот 5-годишен мајстор дома кој што е будалетинка интересна жива, меѓутоа во својот секојдневен живот си и тренер за милениуми. Да. Од кога почнува љубовта кон... Дали само да прашам, англискиот кокер шпанијел ти е едно од најомилените раси? Па да, едно од најомилените раси, која што веќе 2 години активно ја работиме. Аха. Иначе, јас имам собствен пансион и дресура на кучиња. Овде сум како хендлер на овие кучиња, собственик е Владимир Галич. Те го поздравиме, господин Владимир. Да, кој што е еден меѓу првите кој што ги има донесено англиските покери во Македонија. И може да се каже дека е прв кој што ги има донесено баш овие двобојни или повеќе бојни кокери. Како што е теса, како што е теса, да. Кај нас карактеристично е да се златна, жолта боја многу честа. Златна и како што е Сречко, црна, да, боја. Овие се малце поспецифични, повеќе бојни. Во нашата одгледувачница може да кажеме дека имаме 3 вакви примероци, од кои еден е Теса, Хектор и Беба. Две женки и сите различни собственици имаат? Сите се во нашата одгледувачница. Сите се во вашата одгледувачница. Да. Одлично, одлично. Прашав дали не се во родство, меѓутоа не споменавте дека се од различно. Сречко е од првите кучиња што ги има Владимир Галич, кој што е стар веќе 5 месеци. 5 месеци, дури се зачудив, а изгледа тоа кубаво и зрело, Сречко. Се уште е бебе. А која е причината зашто се, например, раритет ваков тип како теса? Да речеме крзни или како боја? Значи, како боја сега се по-специфични и по-барани. Да речеме, по-скапи се во цената, може би? Да, да. Знаете како? Ова е англиска раса која што највеќе е застапена во Англија и во Русија. Признаена во ФЦИА е од 1898 година со сите останати шпаниели и како посебна раса се извојува дури во 1940 година. Потеклото од каде е на англискиот кокер шпаниел? Англија, а негде чини дека и Шпанија. Тоа го наследува според шпаниел групата што бидејќи они спаѓаат во 8-та ФЦИА група. И заради тоа е така фигурирано името. Одлично. Знаеме дека е куче со среден раст, меѓутоа куче кое што е едно според моите очекувања карактеристики има едни најубавите. Весел, дружелюбив, може одличен да се со деца. Со тоа, да. Кај кокерите може да се забележи баш тоа мрдање на опашката или среќата. Како што видовме на случајот на инатеса. Покажува љубов. Среден раст на куче од прилика е 37 плюс минус 2, значи до кај 40 сантиметри одат.
килажата им се движи од 13 до 16 килограми. Животот е отприлика околу 12 до 16 години. Едни од оние раси кои што знаат, да, знаат повеќе, значи не се подлежни се, не се на болести, да речеме толку, отпорни се. Многу се харизматични, дружелюбиви, сакаат да се дружат со деца, сакаат да те направат пред се среќен. Значи. Тоа е, може да се забележи по теса, темперамент, кој што постојано сака да те задоволи. Сите оние кои сакаат и се двоумат која раса е највистинската за нив, а живеат во салонски услови, значи имаат ограничен простор да живеат во салон. Еве едно од расите која срдечно ја препорачуваме како идеален домашен виленик. Така? Затоа што пред секој што каже Златко сака деца, а раса која ќе ја направи премногу среќни во целото семејство. Ги сака и Златка и Златко. Така да е убава прилика да си набавите вистински пример од оваа раса. Олидошницата на господинот Галич има постојано, мислам не постојано, има легла, може го сконтактираат сега преку социјалните мрежи. Златко, можемо било кое време да се сконтактираат? Да. За речеме, за кога временски период може да... Значи, вака, може сега да го представиме тоа како што кажа Стефан, моментално имаме легло. Баш од овие две двобојни или повеќе бојни кокери. Теса е мајката на малецките. Имаме 6, од кои... Два месеци вие ќе имаат, така? Да, 4 се машки, 2 се женски. Може слободно да исконтактираме, може да ги видат и доколку се одлучат за оваа раса. Нема да погрешите. Нема да погрешите никако. Нема да погрешите, затоа што ово е нешто кое јас сум убеден дека е вистинскиот домашен милник за секоја фамилија, која ќе внесе хармонија. Ја го препорачувам на фамилија која е по-хиперактивна, затоа што и самата раса е таква, сака да се дружи, сака да сака и сака да биде постојано со вас. Многу малку сака да биде сама. Така ќе имате еден животен дружба со имате еден животен пратник кој навистина ќе ве направи премногу среќен вас и целата фамилија. Тоа ви убедувам. Премногу се лесни за одржување, значи не бара доколку не занимавате со изложби, не барат некој посебен груминг. Бањањето каде фи грумингот е стандарден, така да убава прилика еве да добиете вистински кокер во вистинска смисла на зборот. Да, конкретно како поминуваат на презентација на кинологија и така натаму, кај нас генерално и во светот. Кај нас се многу ретки, значи јас секој чест за господин Галич кој прв ги донесе и кај нас ги изложува во Македонија и е пример за останатите сите зидни собственици да ги чуваат, така да ги негуваат. Поминуваат супер, една од расите која е во експанзија, значи е премногу барана на кинолошкиот пазар. Така да и поминуваат претпоставувам со добри атрактивна, и атрактивна и по нејзиниот груминг, кај што се грумира специјално, се прави специјална фризура, изложбен тип на фризура. Така да едно е да се занимавате со изложби, тогаш ви треба малце посериозен груминг, додека за секојдневна фризура е многу поедноставно. Поедноставно. Ајде кога сме кај грумингот, пред да продолжиме, ќе подсетиме дека тројца од вас кои што ќе се јават во режија и ќе ги остават своите генерални податоци, ќе добијат повторно пакет услуги третман токму од Pet Marketот на Стефан Кирков. Еве повторни изнедување во ова денешно издание на Телма 5. Не мора да ве вклучиме во оваа емисија, само оставете ги првите три имиња кои што ќе се јават генералите во режија. Тешка ли е дресурата со англискиот кокер шпаниел? За да можеш да се повредиш со овие кучиња, треба да си постојано со нив, значи да им ја дадеш твојата љубов и они да ти ја возвратат, за да може да биде представувањето на изложбите многу по-добро. Заради тоа што судиите кај овие кучиња, освен што ја оценуваат анатомијата, мора да има и среќа. Значи да има движење со опашката, да се движи грациозно, елегантно и да се представува тоа во став. Тоа барем затоа се бара од оваа раса, конкретно да има... Вака сега, кај сите раси е горе-доле исто, мора кучето да покаже дека е среќно со тој што го води. Затоа, нашите кучиња имаат доста успеци. Можам да кажам дека посебна чест и задоволство ни е што имаме англиски линии на кучиња. Мажекот кој што е во наша собствено потекнува од Грција, од Lean Water, која што е баш она стара англиска крвна линија. Теса е од Мађарска, кој што има... Мађарка! Да, Royal Friend, која што е доста може да забележите. Доста убава линија.
И може да се пофалиме, моја посебна чест и многу големи успеси имаме постигнато со нашата млада женка, која што има татко од Англија, од познатата одгледувачница Манчела. Со неј имаме доста големи успеси постигнато, исто и како и со Теса. Тие се веќе млади шампиони на Македонија, на Хрватска, на Србија, Грција, Бугарија. Мислам дека Беба е најтрофејното младо куче во Македонија и тоа се покажува и се докажува. Има доста титули освоено. И веќе ја промовираме расата кај нас. На изложби не се толку застапени како што кажа Стефан, ние се трудиме, присуствуваме повеќе да интегрираат расата. Присуствуваме на секоја изложба, посебно кај нас сакаме да бидеме присутни, да ја представиме расата во Македонија. А исто така одиме и надвор на најголемите изложби. Предизвик ние да одиме на голема изложба и да направиме голем резултат. Како што имаме направено резултат во Хрватска, во Атина, во Белград. Имавме оваа година план да одиме и на светското првенство, но бидејќи закасниме со пријавувањето не се случи тоа. Здраве Боже, следна година. Да, следна година обавезно. Ќе имаме примероци по нели кој што ќе ги наследат овие гени убави. Јас се сумнам, значи затоа и носам гости кои јас сум сигурен и стојам позади дека се стварно квалитетни и се големи. Леле Саша, ќе го задавам колегата Сречко, додека Теса тука прави пируети во студио и ужива во атмосферата, Сречко е во некоја рем фаза. И спие цела емисија, тоа ми е драго дека се акомодираат и ја чувствуваат добрата енергија. Така, сум сигурен во успесите на господ Галич и на Златко како нивни представник, хендлер кој ги изложува кучињата. Ви носам гости кои, за кои сметам дека наистина се професионални, кои се пример за сите како треба да се представува македонската кинологија во Македонија. А и набор. Они настапуваат дали им треба изложба или не им треба. Они се присутни со цел да афирмираат расата кај нас, да ги запознаат сите, да видат што е кокер, како треба да изгледа, како треба да изгледа и Шешон, како треба да се представува во рек. Добар примерок. А да не збориме дека прекрасно представуваат македонската кинологија на сите оние големи изложби каде што се застапени со цел пак се за Македонија, да представат Македонија како киноложка земја. Тоа го говорев на изошо планинците, предходно да, мислам со... Да, треба да им да висте голем почет така и признание, затоа што не е мала работа да седнете во кола, да пријавите куче, предходно го спремите и да отидете за некој тако надпреролуње да постигнете успех. Како не? Златко, сигурно ќе се сложиш и ти и Стефан, долги години бидејќи нели со генерално интегриран во Македонија конкретно со раси и така натаму, па ги добиваме со мислам дека речи се веќе секоја второ семејство во Македонија е собственик на миленик, што значи дека свеста на народот веќе работи и секој сака да си има добар примерок. Кои се првите правила кои што би ги дал, да речеме, за соодветно тренирање на почетокот и до која возраст е убаво да се дадат тие, да речеме, алармантни препораки за добра дресура? Значи тоа е точно дека веќе скоро секоја куќа ќе почне да има миленик, пошто миленикот е тој кој што ја дава љубовта неизмерно. Јас би препорачал да се внимава на социализацијата пред се, со други кучиња и со луѓе. Оваа раса не е агресивна, и велам, премногу е мила и нема некои специфични потреби. Но кај останатите раси каде што имаме потреба од подобра социализација, да ги спомениме кои да речеме се раси кои што се малце покомплицирани па, за дресура. Најчесто се работните раси како што се доберман, ротвајлер, малино, германскиот овчар е еден од попаметните. Попаметните, да. Или доколку сакате од поголемите раси, исто од осмајфција група лаврадорот, како вие што сте собственик на златен ретривер. Кокерите се изворени, значи јас од кога почнав да работам со нив сум заљубен во нив и прекрасни кучиња се. Каде може исто меѓу другото да ви искомуницираат конкретно доколку сакаат? Значи можат на Facebook профилот на Владимир Галич или на мојот, можат и преку дресура и пансион Тасевски, фан страната што е во секој време Стефан, да, во секое време слободно може да исконтактираат со нас. Значи дека за мојот принц и крал тешка дресура на ова возраст, а? Стрелиме некако, се помочно за тоа. Значи најдобро, за да може да се заврши добро обуката, е да биде од 6, 7, 8 месеци. Заради тоа што тогаш кучето почнува да учи и разбира дека вие сте над него.
бидејќи дресурата представува волјата на човекот да се надметне над кучето, да бидете вие гад. Додека кај вас во вашиот случај вие сте дозволиле он да кучето биде. Да доминира, да речеме така, во да, случај. Кога одите да шетате, он преголема љубов, така да, е. Кога одите да шетате во прошетка, тој ве шета вас, не вие него. Затоа се започнува во порана возраст, каде што секако дека ќе има и одбивност кој ќе дојде веќе на 12, 13 или 15 месеци, каде што создава собствен карактер, значи, тој ќе сака да почне да биде во подобра зрелост, да речеме, подобра зрелост, да ќе сака да биде доминантен, но тогаш треба да се прекине. Додека како треба да некои пластични примери да доминираме врз нашиот миленик? Како едноставно, да речеме, бидејќи многу често ќе те прекинам, кај нас трпението е мало, па знаеме и да за жал некогаш да дадеме и шлаканица и така натаму, па да го удриме со можеби весник или што не се наоѓа при рака. Значи вака, пред се на куче не се крева рака со дали е весник или нешто, не се крева рака, тоа се казнува со огрлица на затегнување, која што е дисциплинка. Доколку еве се испушти, пошто знаете како сега е веќе све брзо и брзо се живее, све е стрес, нервоза, така. И да ви се испушти да го удрите кучето, морате во наредните неколку секунди да го повикате вие кучето кај вас и не да го оставиме казнето, пример на страна. Значи да свати дека тој направил грешка. Добро. И таа грешка да не ја прави повторно, да биде за тоа пофален, погален, да чувству, да не биде тоа, знаете како, да се постигне да има страхопочитување и отфрленост некоја, него да работи кучето со љубов, да комуницирате едноставно со вас. Значи мора, комуникацијата е најбитна, да се зборува со кучето и кога работиме ние, кога ги учиме кучињата за дресура за било кој начин, дали за дисциплински вежби, дали за барање, дали за напад или за одбрана, на секогаш се зборува со кучето. Значи никогаш нема, не би го препорачал моментот на удирање куче во нитуена ситуација. Бидете сега. Значи кажав, можеби во некои ситуации ако почне да грицка, можете да го почукнете по носето. Ама не и удирање физички, да се тоа, да, не. Физички да се пресметаме не, со него или дополнително претравма, бидејќи ќе му создадете стрес едноставно и тој ќе се плаши од вас. Сте виделе многу кучиња кои што ја виткаат опашката кога ќе го видат сопственикот, тоа е страхопочитување. Тој треба да се радува. И самата експресија кога го гледаме карактерот, кучето. Самото куче со тоа. Да. А тоа на пример е најбитно кај оваа раса, кај кокерите. Мора да биде среќен. Хиперактивноста е дел од нивното секојдневие. Он ве сака вас и вие го сакате него. На крајот од денот. Заради тоа е презентацијата таква како што е. Паднуш. Јас мислам дека направивме совршена презентација денес. Дали може во некоја следна прилика да дадеме некои совети тука да ги реализираме со дресура? Што велиш? Може слободно, не е проблем. Ќе се договориме. Студио кое што ќе го адаптираме, да речеме, за една кратка дресура. Адаптираме не за животни сегаш. Така, нели? Беше чест да те запознам и драго ми дека од сега понатаму и преку Стефан ќе бидеш и ти тука дел од нашата големо семејство на пријатели, па ете да ги слушнеме советите во идина конкретно за дресура и ете, за убави раси. Ви благодарам и на вас за поканата, и мене ми беше чест и задоволство пред се да ја презентирам ова раса. Одлично. Стефан, благодарам си до тебе. Веќе следната недела се гледаме во нова епизода. Пак ја само потсетиме уште еднаш. Потсетив да би го поздравил Владимир Галич за што не го возможи, што не возможи оваа убавина да имаме во студио и да му честитам вака јавно за сите успеси кои ги направи измате в период. Да, па и пехарите се голем доказ за сето тоа. Ќе потсетиме уште еднаш дека имаме примероци од овие убави гени. Ги споменавме секако сите ете генерали на социјалните мрежи, меѓутоа знаете дека може да ги комуницирате и Златко и Стефан Кирков уште денес на Facebook страницата. Благодарам и до вас што бевте во издание на Телон 5. Останете со нас.